Значи, ова е Олга Лозановска, пратеничка од владеачкото мнозинство од Битола. Да, Митко, тој е нејзиниот сопруг. Пишал: „Првин ќе дојдеме кај вас во канцелариите, а потоа и по дома. Мора да ја уништиме длабоката држава и соросиите. Доста ја цицавте Македонија, мрш, поздрав од Ќосето.“ Ќосето е великан. Ќосето не ги казнувал своите сонародници за различно мислење. Ќосето ги казнувал предавниците на каузата. Така да, одење дома, вакви закани, ова МВР дали ќе реагира, на пример, по ова прашање? Ќе ви одиме по дома. Добро, ајде. Адреса дали треба да дадеме? И види, човек угодени, сопруг на пратеничка. Ама тоа го покажува менталниот склоп, ароганцијата, лошотилукот. Луѓе, вие на народот не му се гадите затоа што сте од некоја политичка партија или затоа што ја сакате државата. На народот му се гадите заради тоа што сте одговорни за се што се случува во оваа држава 35 години. Не ве мразат вас лично. Митко, твојата сопруга не ја мрази никој. Народот не го мрази ВМРО како организација, не ги мрази членовите на ВМРО. Ги мрази и му се гади од државните функционери кои што не направиле ништо за нешто да се промени во оваа држава. Па Митко, можеш да ја прашаш твојата сопруга колку закони во интерес на овој народ донела? Кога се спротиставила на раководството на партијата? Или дали секогаш гласала како што ќе кажат од централа? Тоа му е на народот згадено од вашето однесување.